Добар ден, јас сум Катерина Топалова, а вие го гледате Дневникот на Македонската телевизија. Јас сум Анастасија Богоевска, имам 18 години и сум ученичка во Гимназијата Јосип Броз во Скопје. Еден месец сум на пракса во телевизијата, а сега треба да сум тивка, затоа што мојата менторка чита вести. Пробав и јас да читам вести. Изгледа многу едноставно на телевизија, но воопшто не е. Имаме закони, но грешам. Имаме закони, но имаме и лоша имплементација. Не можам. Ми отиде. За тоа што добивале плата, а оштетен е и буџетот. Имаме добри закони, но лоша имплементација. Ни волшебно стапче не може да обезбеди учебници до септември. Во овој еден месец, најтешко ми беше од неколку часовен настан да направам извештај од неколку минути, а најдобро се снајдов со интервјуата. На терен, во редакција, во студио. Овој еден месец ми помина многу брзо. Јас со мене ќе понесам убави спомени и многу искуство.